Едноставно кажано, човекот живее и функционира во интеракција со својата околина и таму ги наоѓа нештата што му се потребни за да ги задоволи своите потреби за да преживее, а истовремено ги избегнува или се бори со нештата кои што му представуваат опасност или може да му наштетат. Па така, кон она што му е потребно и го сака, чувствува некоја привлечност, односно желба да му се приближи и да го земе. Ако ова движење или акција му е на некој начин попречено од надворешен фактор, чувствува фрустрација и желба да ја уништи пречката. Од друга страна пак, кога постои нешто што е опасно за него, тој чувствува страв и потреба да се оддалечи од опасноста, да ја избегне, или пак лутина и желба да ја поништи. Што се однесува до нашата моментална ситуација поврзана со вирусот, карактеристично е тоа што надвор, практично на исто место, има и нешто што ни е потребно, а тоа се други луѓе, социјален живот, љубовен живот, работа, пари, храна, но и нешто што е потенцијално опасно за нас, а тоа е вирусот кој што ни ја загрозува потребата за безбедност. И тука истовремено действуваат сили и на привлекување и на одбивање. Ние сите ги имаме истите потреби, но кај секого се различни потребите што се во даден момент незадоволени и доминантни, што значи дека се наоѓаме во различна ситуација и сите сме со различни приоритети. Во првата ситуација што е прикажана тука, се наоѓаат оние кај кои потребата да излезат надвор е многу поголема отколку стравот или потребата да останат дома. Тоа се оние кои што не се плашат од вирусот или сметаат дека ако евентуално се разболат ќе оздрават, спремни се да ризикуваат или не веруваат дека постои вирус и дека тој е опасен. Или пак сепак даваат приоритет на тоа што го има надвор, а не дома. Можеби се лица кои што живеат сами, сакаат да излегуваат со пријателите, сакаат да се видат со партнерот или со партнерката, сакаат да одат на забави, или преземаат доволно мерки за да се заштитат, се држат на страна од луѓе, носат заштитни маски, сакаат само да прошетаат во природа или да ги прошетаат милениците. Овде се тие што ќе ги прекршат правилата, ќе прекршат полицискиот час или ќе извадат дозволи за движење ако немаат основа за тоа. Во ваква ситуација се и децата и младите, кои што сакаат да излегуваат, а не ја разбираат целосна опасност. Ако земеме во предвид дека зелената стрелка означува привлекување, а црвената одбивање, ситуацијата може да изгледа и вака. Например, кога дома има нарушени семејни односи, или пак кога се работи за жртви на семејно насилство. Околу жртвите на семејно насилство, колку што знам, имаше реакција и донесена е одлука полицискиот час да не важи за нив. Сигурно не ги наведов сите примери, но која и да е причината и мотивацијата за оваа позиција, кај овие луѓе ќе се јави лутина кон забраната за движење, бидејќи таа им го попречува задоволувањето на потребите. И кога сме кај лутината, зборувам за лутина како природен одговор на пречка во околината, која што мобилизира енергија за совладување на прешката. Тоа не значи секогаш деструктивност или насилност. Многу убав пример за ова се сопствениците на домашни миленичиња, кои што се јави револт поради ограничувањата и таа енергија ги ја искористија за да издействуваат повеќе време за шетање на милениците. Слично се случи со планинарите кои реагираа на забраната за шетање во шуми и постигнаа резултати. Дел од нив ќе најдат алтернативен начин да го добијат тоа што го сакаат, дел од нив ќе се помират со ситуацијата сега каква што е, но во секој случај потребата што имале стои, ако е незадоволена таа фрустрација од незадоволената потреба исто така стои, лутината, стравот се уште присутни. Ајде да ја видиме третата ситуација. Ова се луѓето кои што седат дома. Тие се плашат од болеста или сметаат дека ризикот е многу голем. Можеби спаѓаат во ризична група на граѓани за кои што вирусот е опасен, или можеби живеат со некоја такво лице. Повторно, стрелките може да бидат и во различна боја. Пример, живеат со семејството и со најблиските и потребата за љубов им е задоволена дома. Работат од дома, па можат од дома да си обезбедат екзистенција. Имаат доволно заштеда или залихи од храна. Како и да е, луѓето во оваа ситуација од некоја причина приоритет даваат на седењето дома. И за нив полицискиот час не представува голем проблем, дури е и олеснување, бидејќи со ограничувањето на движењето на другите, за нив се намалува ризикот од болест. Тие всушност ја чувствуваат како загрозена потребата за безбедност, а со оглед на тоа како се шири вирусот, таа потреба дополнително им се загрозува кога повеќе луѓе излегуваат надвор и се во контакт со други. А тоа се тие што се прикажани во првата ситуација и поради тоа кај нив се јавува лутина кон тие што излегуваат без да се грижат за мерките за заштита и без да ги
почитуваат препораките. Да ги видиме и тие што се наоѓаат во ваква ситуација. Се плашам за своето здравје, но ако не одам на работа, ќе умрам од глад. Живеам со родителите, но не и со партнерот или партнерката. Страх ми е да не се разболам од вирусот, но морам да одам и на лекар. Овие лица на некој начин треба да го одберат помалото зло. И тие се лути, исплашени и со барем делумно незадоволени потреби. Кај нив во дадени ситуации забраната е на некој начин решение, бидејќи не мора да бираат со оглед на тоа што едната опција е исклучена, но пак ќе кажам, потребите и емотивните реакции не исчезнуваат ако се донесе вакво решение. И има уште една малку поразлична ситуација, каде што исто така постојат силите на привлекување и одбивање, но забраната е од другата страна. Пример за ова се медицинските работници, вработените во маркетите, во полиција и слично, кои што немаат опција да останат дома и мораат да одат на работа, иако можеби би одбрале да останат дома и на тој начин да се заштитат. Сакам да напоменам дека ова не се категории на граѓани, туку се работи за различни ситуации во кои што секој од нас може да се најде во различен момент или истовремено за различни работи. Верувам дека веќе се пронајдовте во дел од нив, а сметам дека колку подолго време трае изолацијата, толку се поголеми шансите сите да се најдеме во секоја од овие ситуации. Пак ќе напоменам, незадоволените потреби и емотивните реакции кои што се дел од целава ситуација не исчезнуваат туку така, а како што поминува времето, расте и фрустрацијата кај сите, што е разбирливо, но од друга страна пак добро е што се развиваат и механизмите за адаптација и креативноста за наоѓање начини и за справување со сето ова и за наоѓање на алтернативни начини како да си ги задоволиме потребите и да го земеме она што ни треба.